Еве уште од сега покажува рогови, вашиот сладок Апасиев ке го остави Заев на власт. Слушајте што ви вели Сашо. И тогаш ке рече нормално, па ние сме левици, идеолошки сме секогаш поблиски, нели до левите партии како што се СДСМ. Па името не можеме баш да го вратиме. Па ние во левица имаме и албанци, како сега двојазичноста да ја вратиме. И ке се прават, јас мислам така, малце неутрални, малце наудрени, но ќе го поддржуваат горе-доле Зоран Заев. Тоа е, може би, долгорочен план. Заек убаво си го смислил. Кој не се продава за малку пари, се купува за многу пари. А гладните левичари, колевичари, фолиранти, кој ќе видат пара, ќе далдисаат како тинеджерна порна актерка. Некои му веруваат на Апасиев истоко на Заев што му веруваат. Иначе, немам ништо против лично, против професорот. Ама некако изгледа анализава е